Почитувани граѓани, со забрзана динамика, Општина Аеродром, предводена од СДСМ и градоначалникот Златко Марин, ги реализира капиталните инфраструктурни проекти во Општина Аеродром. Така деновиве, интензивно се работи на изградба на училиштето Димитар Македонски во населбата Лисич. И до нова година се очекува да биде комплетно завршена една фаза. Конечно учениците од следната учебна година ќе можат да учат во целосно нов објект. Новото училиште со површина од 2840 квадратни метри и со капацитет од 700 ученици. Со организирана настава во две смени. Ќе биде опремено со најсовремени кабинети, простори за дневен престој, кујна и простори за наставниците. Во изминатиот период ја реконструиравме и спортската сала во ова училиште. Ова е уште една потврда дека и во услови на пандемија го решаваме долгогодишниот проблем со ова училиште и го исполнуваме дадениот збор пред граѓаните. Продолжуваме посветено да градиме по план и да инвестираме во подобра иднина за сите граѓани.